Миша, значи, како гостител, последниот период се случи одесен сериозен проблем во однос на се помалку броен кадар во обрет, кој што сака да работи во гостителските објекти. Така е, овој проблем провејува повеќе време. Полека, но сигурно се соочуваме и навистина како проблем се продлабочува. Значи, од една страна и како бројност ги нема потенцијалните работници за пообјективе, свесни сме сите дека Охрид како една позната туристичка дестинација има неколку стотици регистрирани угостителски објекти и Охридските објекти, значи, очајно сака да се подобри таквата состојба. За причините, веројатно и општата финансиска ситуација во земјата и масовното иселување на младиве, за жал, точно оној профил кој што ни е нам најпотребен, кој што е најсоодветен за согласно природата на угостителската дејност, кој што ни се потребни, ги немаме. Ето и со колегите од Фелата разговараме доста често на таа тема. И не само нивната бројност, туку и од гледна точка на квалификација го немаме потребниот кадар. Мислиме дека, иако имаме овде, нели, угостителско училиште, сепак се среќаваме, значи недоволно произведува кадри кои што можеме да ги вклопиме во нашата дејност. Но сепак споменавте пак дека се повеќе млади заминуваат од Охрид и мислам дека може би тука и најголемата причина. Тоа се поразителни факти, меѓутоа за жал вистината е таа и од тоа нема бегање. И точно оној дел, значи пак напоменувам, од популацијата кој што нам ни е исклучително важен. Значи, не можеме да разговараме за тие што остануваат во градов. Должна почит, меѓутоа, сепак, природата на работата изискува точно од оној дел од кадарот кој што со најголем интензитет се оцелуваат градот, за жал. Тоа се младите, да речеме, во старосна возраст од преку 18 години, да речеме, до негде до 30. И како се стојате во оваа лака ситуација? Тешко се снаѓаме, значи го правиме она што може би некој друг институционално требаше да го направи, значи од тие што се тука и кои што се без работа, ги условно им вршиме обука, ги вршиме на некој начин квалификација во трг. Значи со самата работа да се квалифицираат, одбираме колку можеме, меѓутоа тешка е. Тешка е работа. Во ситуација голем дел од кадрите кои што работат во бидите се неквалификувани, нели? Вие гледате се. Па токму тоа, не, значи од една страна се неквалификувани, а има луѓе кои што сакаат да работат, меѓутоа пошто се одлучиле во животот за некоја друга вокација, фактички ние сега треба да ги престроиме и да ги префрлиме во угостителската дејност. Баше да речеме колеги на шала, ќе рече дека ќе дојде време кога може би самите газди ќе треба да работат или да служат, да служат гостите. Тоа, па може би веќе е и појава во некои од објектите. Се надеваме на поправање на таквата ситуација. Ние и по разните форми на здружување, и преку ЕСНАФ од гостители, и преку кластерското здружување, значи во Охрид, правиме обиди да таквата слика се промени. Своевремено имавме и на наша рака со наше организирање преку кластерот, да речеме, за туризам на Југозападна Македонија, се направија акции за обука на кадри кои што се стекна и со почетни дипломи за баристи и за бартендери, значи во таа насока, се со цел да го подобриме квалитетот на вработените кои се кај нас, а и понатамо и на таквите овој кадри, таквото дообразување никако не може да им оди на штета, значи тие тоа може да си го искористат и понатамо во животот.